Обштина Охрид и државните институции работат на исполнување на препораките на УНЕСКО. Има напредок, но реализацијата во многу зависи од расположливите материјални средства, а се работи за проблеми на толожувани три децени, вели Пецаков. После 10 ништовни одобренија за градба на хотелот во Лагодин се одлучува мериторно, вели Пецаков. Обштина Охрид е незаинтересирана да додаде дополнителни аргументи за поништување на одобренијата за градење, вели Бочварски. Повторно одложено судското рочиште за случајот со родилката во Апаска. Помеѓу младите постои сајбербулингот, треба да се контролира употребата на социјалните мрежи, вели Чанова. Времето утре променливо облачно со температура до 13 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.